Неделава пред нас се посвежи денови со значајно пониски температури, кои ќе се искомбинираат со ветер, дожд, велат од УХМР. Денес, до крајот на денот, ќе имаме сончево време во поголемиот дел од земјава, со мала до умерена локална облачност, а во крајните источни региони ќе има изолирана појава на нестабилност со краткотраен пороен дожд и грмежи. Ќе дува слаб до умерен, а на места во западните делови повремено засилен ветер од западен, а долж повардарието од северен правец. Денес максималната температура ќе биде во интервал од 30 до 37 степени. Во следните денови, односно до четврток, ќе се задржи променливо облачно време, посвежо, со локална појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи, особено во четврток. Ќе имаме пониски дневни температури, до четврток ќе бидат во тенденција на опаѓање, значи најниска дневна температура во четврток во интервал од 25 до 33 степени. Кои делови од Македонија ќе се соочат со поголеми температурни разлики? Речиси на цела територија на Републикава ќе имаме доста пониски температури во однос на тие што ги имавме изминатава седмица, значи од 8 до 10 степени речиси насекаде пониски температури. Летото сѐ уште е тука, но дали ние завршивме со четириесетките? Изминативе години и месец август често бил зафатен од топли бранови, топол бран, што бил во континуитет 5 до 6 дена, со високи температури и над 40, особено долж повардарието, што значи дека не е исклучена можноста и овај месец август нашето подрачје да биде под влијание на топол бран од југ.